Од СДСМ не гледаме идеја и политичка борба. Заев и Шетеринска соочени со личниот неуспех, сакаа да ја киднапираат СДСМ, рече лидерот на ВМРО ДПМН Груевски на 23 годишнината од Унијата на млади сили. За каква диктатура зборува опозицијата кога нивниот лидер има капитал од 6-7 милиони евра и вози Ауди, а Шетеринска стан од 200 метри квадратни, кири од 5000 евра и апанажа од собранието од 1000 евра, праша Груевски. Замислете да немаше диктатура. Што ли ке возеше Заев? Вселенски брод, веројатно. Директно во Струмица на месечината. Што ке губи време во Скопје? Па тек рада, кој ке го земеше авион од држава во држава. Европа да ја среди, баталите и Македонија. Одеде на друг тениски турнир, демократски, а не вака диктатура. Во што ли ке живееше Рада да не беше диктатурата? И колку ликирија ке добиваше за станот во кој живее? Ма не би го издала она под 10.000 арки. Да не беше оваа диктатура, нели? Има да платат што во станот што им е изнеме живее таква особа со такви квалитети. Каква диктатура, какви бакачи? Фатете се за работа. Груевски порача на опозицијата, наместо да се занимава со измислени теми и лаги, да изнајде нови луѓе, да направи проекти, понуда и програма. Се надевам дека ќе се вратат на вистинскиот пат. Ние сме спремни да им помогнеме, рече Груевски, најави дека на опозицијата ќе и понуди пакет за излез од кризата. Се заплеткаат до таа мерка, што сега не знаат како да се отплеткаат. Па ние ќе мораме да ги отплеткуваме. Ќе ги отплеткаме некако. За доброто на државата. Оти какви такви и требаат на македонската демократија. Јас сум спремен да им понудам пакет кој ќе ги адресира сите нивни грижи. Исто како што прифативме на нивно барање и она понижувачко одбележување со мастиво, само за да се уверат дека нивниот неуспех не лежи во тоа. Единствено што барам од нив е да престанат со ова деструктивно однесување за државата и за сите граѓани во неа. Јас подавам рака. Нивно е дали ќе ја прифатат. Македонија мора да оди напред, а СДСМ мора да се однесува одговорно. Но и ние... И ние ќе бидеме одговорни. Дадената доверба по девети пат значи дека народот знае да прави разлика. Токму затоа, како што рече Груевски, секој член од владата ќе ме има мене над глава, бидејќи одветеното нема враќање назад.